Благодарам, председател. Јас на вистина веќе не знам на кој член да се повикам, а да, должна сум да се повикам на членот деловникот, бидејќи барам процедурална забелешка. Еве да се повикам, например, на членот 92, на членот 91 кој што се однесува на тоа председателот е должен за одржување на редот на седниците, или да се повикам на членот 70, бидејќи вие согласно деловникот побаравте од нас пратениците кој има збор за измена и дополна на дневниот ред, па колегата Бојан Стојановски овдека уредно кажа дека се повикува на членот 70 став 2 од деловникот, според кој став тој има барање за дополна на дневниот ред, а не за измена, и не знам што тука не беше јасно и зошто сакате еве и овој механизам за слободен говор на пратениците од опозицијата да го скратите. Па ова, председателе, не е, како што рековте, Собраниево не е Алајбегова слама. Ова е бетер од Алајбегова слама. Значи, дури и вие самите, не знам дали повеќе ми е жал или повеќе ми е срам кога ве гледам како со заменикот на генерален секретар тука се мачите да следите кој што побарал, и на вистина ова веќе не е дневен ред, дневен неред и хаос од собранието. Вие самите не можете да утврдите која точка се бара, по која точка се повикува пратеникот, до крајот, до исцрпувањето на листата на пратеници кои што се пријавени за измена и дополна на дневен ред. За измена се повикуваме на членот 70 став 2 од деловникот, а за дополна се повикуваме на членот 77 став 2. Има разлика за јавноста да појаснам, бидејќи став 2 од член 70 дава можност од 10 минути образлагање, а став 2 од членот 77 кој што се однесува на измена на дневен ред дава можност од 3 минути образлагање. И не знам што тука не е јасно. Колегата Бојан Стојановски убаво кажа: има предлог за дополна на дневниот ред затоа што во четвртокот имаме поднесено 10 предлози за измена и дополна на закони, но да, владеачкото мнозинство вчера ви поднело 2 предлог на закони за измена и дополна и тие веќе се на дневниот ред. И за каква блокада зборуваме овде, или деблокада, или хаос, или неред, или Алајбегова слама, или не знам што, ама никако дека е некое собрание. Ова не е блокада, ова е хаос. Блокирани сте самите вие затоа што не знаете да водите седница, затоа што не знаете да ја започнете како што е по деловник во закажан термин, затоа што не се придржувате кога ќе закажете една пауза дека таа треба да почне тогаш кога сте кажали, и затоа на вистина можам да се повикам комотно на сите членови од овој деловник, затоа што сите членови си од деловник, Уставот на Република Македонија се е прекршен. Ова не е законодавен дом, ова е пазар.